вести во 18 часот. Добар ден. Ова се главните настани денеска. Messenger from the Holy Father to His Excellency George Ivanov. Папата Франциск со специјална аудио порака до контролата на летање на Скопскиот аеродром. Катица Јанева смета дека го заслужува местото шефица на специјалното јавно обвинителство. Не може да ме сменат мене, како мислите да ме сменат? Тодека не се произнеса сите органи и оние кои што треба да докажат дека на вистина имало некакви недоследности при било кое чиво вработување, не можам да одговорам. Зошто апелите на Заев не допираат до функционерите, кои се посочени за непотизам? Зошто вандали повторно ја уништија спомен плочата за масакрот кај Карпалак? Државата купи нови возила за брзата помош, но нема доволно лекари да работат во нив. Канал 5 дојде до ексклузивна снимка од разговорот на контролата на летање на Скопскиот аеродром и пилотите на авионот на папата при неговото заминување од земјава. Во разговорот се пренесува порака од папата со благодарност за гостопримството. Yes, sir. Go ahead. Message from the Holy Father to His Excellency George Ivanov, President of the Republic of North Macedonia, Skopje. As I leave North Macedonia, I wish to express my deep gratitude to Your Excellency, the government, and all the people of North Macedonia for your cordial welcome and generous hospitality. With the assurance of my prayers, I invoke upon the nation the divine blessings of peace and joy. Franciscus Papa. End of message. Thank you. Thank you. Катица Јанева не очекува да биде разрешена од позицијата шеф на специјалното јавно обвинителство. Смета дека нема правен основ за нејзина смена. Но ако политичките лидери се договорат за повторен избор на прв човек на специјалното јавно обвинителство, таа ќе конкурира. Во меѓувреме, објавувањето на извештајот на Европската комисија за напредокот на земјава е своевиден рок. До кога власта и опозицијата ќе треба да го донесат законот за обвинителство? Додека се чека некаков прогрес во преговорите меѓу власти и опозицијата околу судбината на СЈО, шефицата на обвинителството Катица Јанева е убедена дека таа заслужува и понатаму да биде начело на оваа институција. Таа смета дека е беспредметно партиите да разговараат за персонални решенија и најавува дека повторно ќе се кандидира откако ќе истече мандатот. Ќе останам до крај, додека можам да бидам специјален јавен обвинител, не заради тоа што сакам, затоа што сметам дека заслужувам да бидам начело на оваа институција. Не може да ме сменат мене, како мислите да ме сменат? Со кој закон? Таму не пишува во законот, нема персонални решенија. Не се пишува дека ќе се смени лицето тој тоа. Се знае што се пишува во закон. Мислам, ако сме писмени толку во Македонија, да сватиме дека тоа не се пишува во закон. По последната рунда разговори меѓу власта и опозицијата, преговарачот на ВМРО-ДПМН Антонио Милошовски рече дека можно е двете страни да најдат компромис за промена на Катица Јанева, но од партијата бараат и да се повикаат на одговорност како и шефицата на СЈО, така и останатите обвинители кои презеле действија надвор од законските норми. За Јанева овие барања на опозицијата се неосновани. Мислам дека тоа е само политичка изјава која не држи ниту вода, ниту место, ниту има основи, ниту пак може да се коментира во насока да се правдам или да напаѓам некој за тоа што некој така решил да изјавува. Нема најава кога ќе се одржи следната средба во Министерството за правда, но вице-премиерот Бујар Османи вели дека крајниот рок за донесување на законот е самитот на Европската унија во јуни. Роковите се јавни и два се тие рока. Едниот е пожелен, другиот е неопходен. Пожелниот би било пред
извештајот на Европската комисија неопходниот би бил пред одлуката на Советот на Европската унија и дека работиме да ги искористиме овие денови максимално да се изнајде решение помеѓу политичките партии. Клучните разлики се користењето на доказите и судбината на истрагите. Министерството за правда не прифаќа да не продолжат истрагите, затоа што според нив тоа е барање за скриена амнестија. Никој од функционерите за кои антикорупционерите утврдија дека влијаеле врз вработувањето на нивните блиски во државните институции досега не понесе политичка одговорност. Оставки нема ни од директорите и се сведе на неколку откази на нивните блиски. Ниту заклучуците на антикорупцијска, ниту повиците од премиерот Заев не допираат до функционерите за кои постојат сомнежи дека влијаеле за вработување на нивни блиски роднини во државни компании. По прилогот на Канал 5 дека нема реакција од пратеничките Тања Ковачев и Мира Стојчевска, кои беа едни од најекспонираните, не контактираше пратеничката Ковачев. Во изјава за Канал 5, вели дека таа нема сознание дека Комисијата за спречување корупција утврдила недоследности во вработувањето на незиниот сопруг, сестра и зет во државни фирми. Апсолутно, да се истражат до крај сите оние кои што они мислат дека се недоследности за тоа за начинот на вработување на било кој еден, кој што е граѓанин на оваа држава, а не пак некој кој што е роднина или близко семејство на некој сегашен, актуелен или пак функционер од минатата власт. Затоа ви кажувам, додека не се произнесат сите органи и оние кои што треба да докажат дека на вистина имало некакви недоследности при било кое чиво вработување, не можам да одговорам на нешто на кое што на вистина не знам што да ви одговорам. Ова што јас сега го кажувам и цела моја изјава оди во контекст на она што го слушнав од медиумите, а тоа беше и повторувам уште еднаш, дека антикорупцијска во нито еден од случаите за кои што мене ме посочуваат, нема најдено и нема утврдено никакво мое влијание. Освен од функционерите за кои има сомнеж дека вработувале своји блиски, користејќи ја својата позиција, досега одговорност нема ниту од директорите во предпријатијата, за кои антикорупционерите утврдија неправилности преги вработувањата. Единствениот резултат се неколку откази на роднините. Директорот на ЕЛЕМ Драган Миновски, кога се отворија случаите за непотизам, вети одговорност, доколку антикорупцијска ги потврди наводите. Но денеска од ЕЛЕМ велат се уште ги чекаат официјалните дописи, а потоа во координација со владата и надзорниот одбор ќе одлучуваат за понатамошните чекори. За одговорност, секако дека ќе има одговорност од сите инволвирани чинители. Експертите одат и чекор понатаму. Велат дека будни треба да бидат и надзорните одбори, кои се надлежни за следење на законитоста во работата на директорите. Проблемот не е необходно директно и само така врзан со тие што се вработиле. Туку проблемот е во влијанието што било извршено, доколку било извршено, за тие луѓе да се вработат и тоа повлекува одговорност на оние што извршиле влијание и оние кои што дозволиле такво влијание за вработување да биде извршено. Премиерот Заев во кампањата за председателските избори најави дека главен патоказ за тоа кој веќе не ја заслужува довербата на јавноста ќе бидат токму насоките од антикорупцијската комисија. Премиерот Заев утре се враќа на работните обврски, а со тоа за очекување во фокусот да се врати најавената акција Метла, односно реконструкција на владиниот состав и раководителите за кои се утврдени слабости. Министрите и денеска со воздржани коментари. Го чекаме премиерот за да веднаш има состанок меѓу двајцата лидери, главни лидери на коалицијата за да разговарат по тоа прашање. Анализите се во тек, премиерот е тој кој што ќе ви го даде одговорот, нормално. Тоа прашање исклучиво во ингеренциите на премиерот и не би си земал слобода да го дискутирам. Тоа е несериозно било кој друг да дава одговор на тоа прашање. Чест е да се биде член на владата, но исто така е и напор. Јас можам слободно да ви кажам дека сите тие кои што заземале државни функции треба бидат свесни дека еден ден тие ќе ги напуштат, а и добро е да ги напуштат, пошто и не е баш така лесно да се биде во влада. Јас комплетно сум релаксиран од тоа прашање. Зошто вандали повторно ја уништија спомен плочата за масакрот кај Карпалак?
И веб страницата на председателот на државата го доби новото име Република Северна Македонија. Според најавите, председателската вила наводно ќе добие нова табла. А од владата веруваат дека ќе се испочитува рокот од 6 месеци за целосна промена на таблите пред државните институции. Ивана Стојановска со деталите. Два дена откако седна во председателската фотелја во Вила Водно, името на новиот шеф на државата Стево Пендаровски заедно со новото уставно име, осамна на официјалниот сајт кој се уште е во изработка. Барањето за пререгистрација на институцијата председател на државата е примено и одобрено од страна на Централниот регистар, потврдуваат од таму за Канал 5. А најдосна до утре ќе бидат сменети и таблите во и пред председателската резиденција, информираат од Генералниот секретаријат на владата. Речи си сите државни институции веќе ги имаат променето таблите со новото уставно име на државата. Оваа пред председателската резиденција е меѓу последните која ќе биде сменета. Ќе биде двојазична и на неа ќе биде испишано председател на Република Северна Македонија. Првиот човек на меѓуресорската работна група за спроведување на обврските од преспанскиот договор, генералниот секретар на владата Драги Рашковски за Канал 5, информира дека рокот за промената на таблите е 6 месеци од моментот на стапување во сила на договорот. Оние институции кои се уште ги немаат сменето таблите, тоа треба да го сторат во наредните 3 месеци, најдоцна до 12 август. Во меѓувреме, речи си сите институции веќе ги имаат сменето и меморандумите и дигиталните записи со новото име. Паралелно со обврските од договорот од Преспа започна и примената на Законот за јазици, што значи дека новите табли и печати на институциите, освен со новото уставно име, ќе бидат и двојазични, а некаде и тројазични. Вкупно 136 државни и јавни институции треба да го променат своето име, согласно Преспанскиот договор и усвоените уставни измени. Европската комисија ќе препорача отворање на пристапните преговори за полноправно членство со Северна Македонија и Албанија кон крајот на мај, потврди комесарот задолжен за проширување на Европската унија Јоханес Хан во интервју за Радио Слободна Европа. So, do you think it's possible that these two countries will get a green light in October instead of June this year? Well, there are some discussions, but I'm focused to have a decision before summer, because this was always our intention. We will present our annual report in 2 weeks' time, where we will certainly give a positive recommendation for both countries. Of course, there's always some work which still has to be done, but I think in particular when it comes to North Macedonia, I think we have to acknowledge the huge progress this country has made in overcoming its bilateral conflicts, which is a precondition for a future membership. Also, the judicial reform in Albania is something which has to be awarded. So in that respect, I think this is assessed in a positive way by our member states. It sounds to me that you might want to decouple these two countries. Is that true? No, my aim was always to keep them together, and we have to see what are the discussions in the European Council about the two countries. I mean, if I look at the conditions we have agreed with our partners, based on unanimous decision of all member states, we have to acknowledge that both countries have delivered. And now it's up to the member states to make their political assessment. А дали ќе добиеме датум за преговорите во голема мера ќе зависи и од ЕУ изборите. А токму на тие избори ќе учествува и партијата на македонците во Грција Виножито. И тоа како членка на Европската слободна партија. Виножито го помина филтерот на Врховниот суд на Грција и таа ќе биде една од 40-те партии кои ги исполнија условите за европските избори. Виножито е 31-ва партија на списокот. За овие избори од партијата подготвија и видеоспот на македонски јазик. Мигрантите се уште се обидуваат илегално, самостојно или со помош на криумчари да транзитираат низ Македонија кон север. Податоците за 2018 година укажуваат на зголемен број на обиди за илегално преминување на јужната граница, а зголемен е и бројот на откриени мигранти, изјави министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Податоците за 2018 година
укажуваат за зголемен број на обиди за илегално преминување на јужната граница, а зголемен е и бројот на откриени мигранти. Она што највеќе загрижува е што голем дел од илегалните мигранти се обидуваат да користат услуги на кријумчари, на мигранти не само во земјата, туку и во целиот регион. Со тоа не само на криминалните групи, незаконски се стекнуваат со голем профит, туку и мигрантите сами се доведуваат во наналива положба, односно во состојба на нивните животи и здравје бидат загрозени страна на кријумчарите. На денешното рочиште за петкратното убиство кај Смилковско езеро на 12 април 2012 година се испитуваат двајца сведоци кои биле сослушувани и во предходната постапка во случајот Монстру. Прво беше испитуван сведокот кој работел за обвинетиот Фейзи Азири, земјоделец кој садел лубеници на земјиште на Азири, што се наоѓа во близина на местото каде што се случи убиството. Исказите на заштитениот сведок Е1, каде што наведуваат дека наводно лицата имале брада, се неточни. Ние денеска го имавме вториот сведок, каде што потврди дека долги години работи како бербер и долги години континуирано го шише и го бричи Агим Исмаилович. Особено не брадата како што ја опиша загрузениот сведок, а тоа е брада како на јарец. Со ова само се потврдува дека на вистина обвинетиот Агим Исмаилович никогаш немал таква брада и дека воопшто не ми учествувал во овој грозоморен чин. Државата купи нови возила за брзата помош, но нема доволно лекари да работат во нив. По кој знае кој пат повторно е уништена спомен плочата за убиените војници кај Карпалак, поставена на автопатот Тетово Скопје. Се уште полицијата истражува кои и со какви мотиви комплетно ја отстрани мермерната плоча на која беа напишани имињата на 10 војници, убиени од заседа во 2001-та. Искорната е спомен плочата на загинатите војници во масакрот кај Карпалак, кој се случи за време на конфликтот во 2001-та. Малата спомен плоча која беше поставена на банкината од автопатот Скопје-Тетово е извадена и веќе не е единствен подсетник за масакрот. За ова е пријавено и во полиција, кој изврши увид на самото место. Од МВР вела дека случајот е пријавен од страна на представници на Сдруженијето на бранители и се работи на негово расчистување. Оваа плоча беше единствен подсетник за масакрот кај Карпалак, кој е најброен масакр врз војници во војниот конфликт од 2001 година. Единствената споменик плоча за масакрот кој што се случи во близина на Карпалак во 2001 година и овој пат е искршена. Во изминатите неколку години, на ова место неколку пати беше поставувана спомен плоча, но кратко време по официалното одбележување на настанот, непознати сторители ги кршеа плочите. Националниот координатор за прашања поврзани со Сдруженијето на бранители Стојан Чангелов очекува сторителите да бидат откриени, но и прашува на кој му одговара ваквиот чин. Тоа зборува дека не треба да си играме со меѓуетничките односи, не треба да ги подполуваме, но и воедно да видиме кој е сторител, бидејќи колку што постои можност некој од албанската етничка заедница да има откорната оваа плоча, исто така постои можност да се работи за намерно направен чин за да се предизвика меѓуетничка тензија. На местото Карпалак на 8 август во 2001 година, животот го загубија 10 армиски резервисти кога нивниот конвој беше нападнат од заседа. Од албанските герилски борци, војниците сите од Прилеп, загинаа кога нивниот камион беше погоден со ракетни фрлачи. Нападот на Карпалак беше извршен само 4 дена пред подпишувањето на меѓународно посредуваниот Охридски рамковен договор, со кој беше ставен крај на краткотрајниот вооружен конфликт од 2001 година. Од денеска трговците, односно нафтените компании, сами ќе одредуваат пазарната цена на горивата, додека надлежните апелираат трговците да не прават авантури и да ги зголемат цените, граѓаните се загрижени дека ги очекува нов ценовен шок. Катерина Капковска.
За прв пат во 20 години возачите цената на литар гориво денеска ја дознаваат само на бензинските станици, бидејќи за нив одлучуваат самите трговци. Канал 5 направи обиколка на неколку бензиски. Цените на речиси сите компании се на исто ниво. Бензините поевтини за 1 денар, а дизелот поскап за половина. Граѓаните велат дека засега не забележале големи промени, но се загрижени дека цените би можеле брзо да пораснат. Моментално во ред е да не отидат по високи цени, тоа е иначе, сега во ред е. Не би требало ако се држат до светските цени, како да ги досега што беше така и понатака треба да биде. Ја мислам дека се задржат тука горе-доле цените бидат. Нешто слушна, ова е дизел кај иде малце погоре, ама тоа е. Не возиме сите дизел, така да не е важно. Вице-премиерот Ангјушев цени дека трговците се коректни и се држат до цените кои им ги препорача регулаторна. Затоа вели, кога ќе стапи на сила новата методологија, владата нема да е ригорозна во регулирањето на пазарот. Државата единствено ќе направи значи цена на плафон, значи цена на максимална цена, со цел да ги заштити граѓаните од евентуалното монополско здружување, кое што не можам да кажам дека постои и морам да кажам дека компаниите коректно ги поставија своите цени во овие денови. Можноста самите трговци да ги формираат цените се отвори од како екс-председателот Иванов не ги подпише измените во Законот за енергетика. Регулатор на очекува новиот председател Пендаровски конечно да стави подпис, тие да се усвојат во собранието и веќе од наредниот понеделник комисијата да продолжи да ги утврдува малопродажните цени. Од сега тоа ќе го прави еднаш во неделата. На денешната седница владата одлучи дека во училиште ќе може да се запишат единствено деца кои се вакцинирани со соодветен документ, а во училиштата да се примаат пријавите за упис и на оние деца кои не се вакцинирани, но да не се врши упис на истите, се додека не биде приложен соодветен документ или потврда за вакцинација. Капацитетите на брзата помош се зголемија со 12 нови комплетно опремени амбулантни возила. Денеска беа презентирани, но повторно се констатираше дека нема доволно кадар за квалитетно и навремено да се задоволат потребите на граѓаните од итна медицинска помош. Мирјана Мирчевска Јовановиќ. 6 нови возила доби брзата помош во Скопје, а нови возила ќе добијат и неколку градови во земјава. Голем проблем се уште е бројот на вработени. Во моментов вработени се 40 доктори, 65 медицински сестри и 75 возачи. За екипите да бидат според стандардите за работа на број на жители во еден град, потребно е да се вработат плюс 35 доктори и 12 сестри, велат од Здравствен дом Скопје. Ќе се распишат конкурси за прием на медицински сестри, а веќе во непосредниот период од следниве недели ќе се распишат огласите за прием на младите лекари кои што се лиценцирани и кои што во овој момент се невработени согласно новата измена на Законот за здравствена заштита. По наредниот период, како што каже и министерот, работиме на тоа да распишеме конкурси за да ги доекипираме екипите во службата за итна медицинска помош, меѓутоа и технички да ги доопремиме за да може да одговорат на потребите на граѓаните. Рековме и од тоа е бројка со која што отворено, за која што отворено разговараме во изминатиот период, 75 екипи е нашиот таргет. Во моментов се уште се работи на физибилити студијата која треба да покаже дали брзата помош ќе биде дел од проектот јавно-приватно партнерство. Не е готова физибилити студијата, економскиот оператор кој што го доби тендерот побара продолжување на рокот за уште 2 месеци, кои што рок сега завршува некаде во јуни. Месец врз основа на таа физибилити студија, која што јавно ќе ја објавиме, ќе направиме јавна дебата, која што впрочем планираме да направиме за сите веќе распишани физибилити студии. Од брзата помош објаснуваа дека работата е зголемена и има периоди кога мора да се пристигне кај најургентните ситуации. Како добар пример за работа, вработените беа посочени во случајот со автобуската несреќа кај Ласкарци. Утро околу Пладнер, преку граничниот премин Деве Баир, во земјава се очекува да влезе бугарскиот ултрамаратонец Красимир Георгиев. Тој денеска го продолжи ултрамаратонот по коридорот 8 на трасата од Софија до границата со Македонија. Нашата основна цел е со овој маратон да ги обединиме луѓето од Бугарија, Македонија и Албанија, бидејќи со добра комуникација и желба се е достижно, рече Георгиев на тргнување од Софија. Општина Крива Паланка ги повика граѓаните утре да излезат
масовно и да го поздрават маратонецот, кој во сабота треба да биде примен и од премиерот Зоран Заев во Скопје. Крајната дестинација на Георгиев е Драч, каде се очекува да пристигне на 25 мај и ќе биде пречекан од премиерите на трите земји. Канал 5 се приклучи кон иницијативата на маратонецот и ќе биде медиумски покровител на делот од маратонот низ Македонија. И за крај уште една информација, американскиот претседател Доналд Трамп се состана вчера во Белата куќа со унгарскиот премиер Виктор Орбан. Според тамошните медиуми, и Трамп и Орбан ја прифатиле антиимиграцијската реторика, а Орбан се надева дека Трамп ќе може овој став да го претвори во формирање на глобална алијанса. Орбан за алијансата веќе зборуваше на Државното радио на Унгарија, подсетувајки дека Унгарија и САД се едни од ретките земји што минатата година се спротивставија на глобалниот пакт за миграција на Обединетите нации. It's a great honor to have with us the Prime Minister of Hungary, and Viktor Orban has done a tremendous job in so many different ways, highly respected, respected all over Europe, probably like me, a little bit controversial, but that's okay, that's okay. You've done a good job, and you've kept your country safe. I would like to express that we are proud to stand together with the United States on fighting against illegal migration, on terrorism, and to protect and help the Christian communities all around the world. So, President, thank you very much for the invitation. Ги завршуваме вестите, се гледаме во денот во 5 минути. Пријатна вечер.